Malce камерата на криво, али нема вез. Здрасте, дечки, добре дојдовте во мојата реакција на вашите мултиреакции на нашата нова песна Нема боље. Као што можете да видите, газење, брат, 85.000 за 2 дена, сгазивме. Со прегледи 18 на тренинг, пошто сме 18 пати боље од Војаж и Брезквица, сега што се кеци 2. Така да, газење песнава, значи сгазивме. Преку 1000 коментари, газење. Ја, време е да гледаме реакции на истата, да видиме што мислите вие за мојата нова песна. Ќе пишав Нема боља реакција, ма гледам на Стеф Бро, ми излезе од тука одма. Стеф Бро беше на спотот, така што фала ти на тебе, Стеф Бро, и на сите што бевте и што учествувавте во спотот, за да се оствари ова маестрално дело на крај сцени, јаки скокање, пукање, све експлодирање. Але ајде да видиме на Стеф Бро, после идеме на следни реакции, така да иде газ. Само што завршив со кенјање, значи сирев се истоварував таму, ух, знаете ли какво беше. Добро е што било пред песната, зашто ако било после песната, тоа би било лош знак за песната. Супер време за прегледи, ка станувам вака. А он си го има на... Грубакам гаќите, без да се избришам и така, тоа е приказната. Ау, брат, добро? Официјално мюзик видео. Официјално мюзик видео. Бајца Марковци. Шарко. Не, некој вака да ми искочи, би реагирал кој не устилот на... Би реагирал с тилота. Добро бе. И нема ме команда. Кој е овој? Кој е овој? Ете го сте, бро. Значи, гледайте ме. Значи, упреден план, бра. Снимам спот или реклама за памперс. Нема везе, брат, за спот за джипи, не за памперс. Спот е никој. Ја знае, ја знае, па беше таму, мора да ја знае. Значи, тука, значи, тука. Ја вака почнав. Моја фати вака колата и он само ми дои само вака вака ми дои само. А ова сум јас ја мора. Шо сакаш бе, шо сакаш? Не, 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 сега ќе ви кажам шо беше, ја не направив. Ја само на некој што се подправа, ги тргнав и реков, чекај да видам на вашите фармерки, дали имате копчиња метални, знаете какви има на джебовите горе, за да случајно, ако има, да речам, те молам, не се подпире, не кем дупки кола да, ама никој немаше, така да, викам, добро, сите, може да си седнете, нема проблем. Тоа е само, фу, фу, не, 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 ама глед ти не ни се допираш, тука, ја не сум ти рекол тебе ништо, брат, а што е се? Ето, не беше тоа, па не беше, бро. Добар сум ја. Туку беше вака, фу, фу! Та запрем само полен газ. Берлен нема боље од нас. Джиперлен, Сискорцова! Со партнершип, поздрав, брат! Поздрав, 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 брат! Не го кршимо ни дород, може да се расипе. Ако сакаш дојди, ја ке ти го поправам, бе, брат, само знај на крајот, ако го скршиш, нема назад. Да, но, ремикс. Добра реакција. Тоа беше тоа. Коментар? За ова видео, сам ви се допадна. А му се допадна? Добро. Доколку не ви се допадна, не знам што ја ви кажам, доколку се допадна, лайкнете. За видеото, добро. Песната, брат? Одлична реакција, коментар не добив, ми идеме на следна. Джипи нема боље, сега ќе пишем, ајде да ги видиме сите реакшнс. Никикс има реакција. Правиме реакција на Джипи нема боље. Раз, зависи, оу, извинете. Овде гледаме, како што знам јас, или како што мислам јас, овде е буквално, како што беше во претходниот спот, сега е буквално и во истиот тој хотел. Yes. Ако не се лажам. Yes, продолжете, брат. Океј. Пошто требаше песна во април да излезе после, нали? Нема, нема боље. Познакада си. Добро, what the fuck? На почеток овака. О, види го матето. Види го матето, значи пошу. Сваќаш, има тој YouTube пари, има тој факултет пари. О, еј. Значи легла плата за нови тиенки, вате. А, ова аларм. Океј. Да. Време да се стане за на Джипер, има талент да иде наскоро. Дечко го пишува датумот успод. Океј. Ау, бате. Джипи, мора да се нафатиш, брате. Види. Треба се нафатиш на вежбање, брат. Извини, али вако ќе застанеш, не знам кој нема така, брат, ама нема проблем. Да, треба вежбам, брат. Еј, еј, корона фати. Ја како и да не вежбам, не по корона уште поише да вежбам. Што сакаш, брат? Да добар сум што седам на стол 24 седум добро и тоа, брат, што не сум свиња. Што е ова? Ало, што е ова? Значи нема поч. Ве, Мишелин. Опа, забележив грешка. Извини, извини, али морам, брат, грешка да ја кажам. Гледа се. Овде нели го тргат кебево, така? Го тргат кебево. Да, упс. Гледајте се. Ова, овде го имат кебево. А јас сум, брате, IQ сега. Ја не го видам пома да се. Упс. Мало убрзање се снимаш. Еј, тука, еј, пак го тргам се. Значи, овде пак го тргат кебево.
Не знам. Е, ман, брат, спотој век, шо ги правите Steady Flow, брат, не можеш да ги поновиш, све геш. Steady Flow и скина. Steady Flow и скина. Да кажеш, е, ова е, например, ова е добро позитивно. Да. Гледај се овде. Значи, не се толку, да речем, позитивни. Ама мислам, не, окей, тука е бандата. Окей, да, не се толку... Ама, чекай, тука е бандата, позитивата помина. Позитива, секој можен час. Наредниот час пак ќе бидат на смени. Сега не беше час, беше нешто измеѓу часот. Затоа се тука сериозни. Окей, ајде видиме кој има вака пишано текст. И кој има топ што работено на ова. Ајде. Music GP, Direct GP, Arrangement GP, Mixi Master GP. Не зезај. Ме зезаш, брат, дека GP. Да. Не ми е у стендбај, сите ги чуваат лаптопите у стендбај, само ја ги гасам, пошто... Ајде да го слушаме дур... Све направил братов сам! Освен спотот. Не можам да ја хейтам, брат, песнава, ако све сам си направил. Нема боле, лоудинг! И така се потрудив за оваа сам. Али најверојатно никад више, пошто не знаете колку време изгубив на Mixi Master, пошто не знам да правам Mixi Master и потрошив поише време, некој друг би ја направил 2 сати. Единствено што ми фали е та некоја шала кон GP едноставно, свегеш. Например, GP според мене треба да прави песни кои што се поврзани со неговиот контент, али тој ојт на смер да речеме пејачки смер. Е сега мене то ми е некоја замерка што треба например да направи песна како типо на како мене, али на некоја тема ме сваќаш поврзана со неговиот видео. Давам многу различен тип на видеа правам, као не можам да се фатам за едно, ќе треба да се фатам за повеќе, после песната нема да има тема, ќе има теми и ќе биде на секаде. Што да правам за Марко и Шарко, за Грени, за Fortnite, за влогови, за шо... Не го сваќам баш ова бра. Сам го сваќам, ама не е баш возможно. Ова е најблиску до тоа што буквално песнава е за мене и за моите фанови. Буквално песнава е за тоа, така што поблиску од тоа што ниги сака да каже тука, од оваа песна не можам да дојдам до тие шали. Како не е шала, брат? После има баба ти, дедот, чекај, не ја слушнал втората строфа, али оваа песна е пука од шали, брат. Буквално целата е заебанци. Ајде да видиме на втора строфа што ќе каже. Кај е джипот? Кај е джипот? Иде джипот, ајмо лате. Иде джипот. Морав да го испратам мито со последен спот, затоа джипот не беше одма директно. Еве го джипот. Трак. Ајмо, оре, каков спот, лундица спот. Не имат грешка во распорот. Освен првата. Абе, Steady Flow и GP кога ќе се спојат и момент. Не знам, ќе пука све, не знам шо има. Ева шо имаме, експлозија. Чекай, која е ова? Ова е Еманел Моска. Да, бе. Еманел Моска е ова, окей? А мене имат, брат. Јас ваков поддржувач, брат. Не можам, брат. Не знам, некој дое од Охрид, можеш и ти да дое, ако да не се шалам, не, као кој можеше тој, не. Ја пишав, кој може нека дое да не се мачи, повеќе од Скопје. Сега кој си сакаше, брат, али добре дое, не си услен спот, ако правам нешо вака, нема проблем. Брат, сите ме хейтат. Не бе, да. Вториот дел е далеку подобар. Вториот дел е далеку подобар. Мора се влезе вториот. Еве ти ги заебан циите сега, брат, со мајка. Какви реклами? Дали ова дозволено? Брат, дай бе кој пе автоматски паркирам у песна бе, брат. Дай бе назмеј се бе. А, слайкам, брат, зашто е поврзана песна. Сега ќе на кон целиот негов успех и... Не, мислам... Малце флекс, можда и малце. Малце флекс поише за фановите, не е за флексање, брат. Се, поике, али? Брат, освен овие два стиха, другото е све за фановите. Без нула флекс. Мислам флекс со фанови, нали пак тоа е се... А? Нема боле. На. Сакаш дојди заедно да сме во очи. Еме, јас сакам брат да дојдам, јас сакам да дојдам. Е, па дојди брат! Кој те вика? Ја те вика! Не, че... Јас сакам... Ој, зашто не дојде? Тоа трошава некој тој. Зашто не дојде? Не можам брат. Не можам, не ме следи. Не ме сметат брат, ко... Ко другар. 27 до 4 август, не, како, не. Да, крај на јули и Охрид сум, брат. Ама нема аз нијам спот, така да... Ништо от за***, следен пак. Али знај на крајот, нема боле од нас. Нема. Сите ми тапи, бум, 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 бум. Са, нема боле.
нас. Нема боле, нема боле од нас. Ова мој да се пет брат реално на настап. Ова мој да се пет поради хајпот што е воб. Да, у диско знаеш што ќе прави ова брат, само ради инструменталката, пред инструменталката, поздрав. Играјте са. Нема боле, нема боле, нема боле. Така. 440 прегледи, повеќе од пеачиве, значи. Ми се свигат онака, али добре. Како мене, како мене, иако е дистрек на мене, по-добра спорен мене. Спотов е ов... Дистрек на тебе? Ја мислам дека беше дистрек за хейтерите, значи ти си хейт? Е, па не знам, брат, ама... Али, али беше за хейтерите, брат, не, само за тоа. Де, ноу добар, заслужби, брат, и лайки, и све то, брат, овие 250 дислайка и се бивчите на джипи. Не, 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 немам толку бивш. Никик, хвала ти за реакцијата, ми се допадна, ја лайк назад ги ти дам, пошто ми се допадна. Идеме на следна. Ајде име на брзинка фей пиши ма. Одамна го немаме гледано. Леле, леле, сите да слушал. Ја, ја. Океј, почнува значи да. Ова, читава ми е као на Big Shack песната Men's Blood. Многу ме е јако, браво. Идеме. Што збориш бе? Ја знам песната, ама не се сеќам на спотот како. Ау да, се она станува. Не, ама он муа бе пре... 2 plus 2 is 4 minus 1 that's 3 quick mess! Добро, да, добро, станувам одму јак, не знаем, не знаем. Шо да очекувам понатаму, бура су уште 3 минути има Explosion. Да песам, уште не е. Извинио го се пи од Макдоналдс чашка, брат, фала на лигите, брат. Може ја да јаде од Макдоналдс нега? Банда, снага ни е и не може. Банда. Дали го гледате ова, бе, брат? Дали ова е нова мајца, бе, брат? Нов ајде. Мрч, нов мрч да. Изгледа е, бе, наскоро. Брат. Наскоро, gp.mk, наскоро на страница. Че, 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 кој е се, уи, двете која, аа, многу е јако, кај GP шо, многу е јак GP, значи, знаете шо, зашо? Имаат реперчиња шо тек се почнале и ставаат у, у спотови некој коли, Lamborghini, Porsche, шо, на, не, шо знам ја, тоа не ги имаат. Ја не кем да флексам, брат, али, гледам дека денес така, малце тоа се бара, па пробувам нешто се вметнам у тој филм, ама онака пикантно на страна, не сакам, тоа не ми е главниот мотив мене на каналот, многу сум пропагирал 8 години сите да бидеме скромни и затоа и секад ми било глупо кога кажувам дека те нешто сум земал ново, ама сум преблагодарен што сум можел да си го дозволам тој, не го купувам или го зијам тоа само пошто можам да си го дозволам, туку зашто стварно ми требало и ете сум бил во можност, али пак скромност пред се, така да не знам, валја ме сфати. Кој ме следа долго ме знае. Али GP Flexa со неговите две коли бе, бар ги има. Не се мој на мајка ми е таа, сега една ја ќе си имам и така ќе си ја возам и си ја сакам на едно на целце. Ако не главен си, те сме заедно, ја, ја. Браво, браво, тоа што го кажам, браво. Иако е на врвот, сепак има многу голем респект. Јас сега зборам за YouTube. Има јутуберичи што вчера те стасале со субскрајбери и веќе не те познаваат, брат. Е, тоа ми е многу глупо. Колку има? 4K. Тоа бидејќи некој доаѓа до... Не, не знам, до слава брзо, валја, да. Па него ценат тоа, бидејќи јас сум го трпел 8 години за да дојам до... Не знам, ама други се времињата денес, така да денес може многу побрзо се расте на YouTube, пошто YouTube бата развиен кај нас, ако збориме конкретно за YouTube, али секој случај, највеќе пред се, образование, воспитување од дома и нема никој да се понажа така. Па, не, пошто ќе ми пукне компјутеро, дај да пробаме, брат. Океј, луѓе, молете се сите у коментари да не ми пукне компјутеро. 4K. Иначе спотот е сниман у 6K, па е намален на 4K. Чисто информативно, овој спот беше поздрав. Заборавај за денес, джипери има талент 10.7, бе, брат. 10.7. Сега сме 3.7. Де гаоз, ја бати скрината порака! Да, у спотова го се каже, а, бе, гаоз. Не се организирал Волко Братов, затоа рече партали спотот. Не се организирал Волку Братов. Hey, дружба, љубов. Сам се организира филм реви, затоа завршив на инфузијата. Не, ама нема везе газ, битно спотот пуца. Не, стварно, за овој спот колку што се... Ајде, да не зборам дека е најскап спот, окей тоа, али... Але колку што физички напор имаше за спотов, така да фала до цела екипа што издржава со сето темпо, фала на сите што дојдовте, фала на сите што снимавте, фала на сите што све правите, фала до мната Кока-кола, сите што беа за спотов да се реализира, зашто беше стварно многу напорен, али се надам дека испадна топ и дека сите се задоволни, бидејќи јас сум презадоволен како испадна цела овој бр. Што се деси ова песна сега што што изгледаме? Фепи се деси хаос ова песна, фала ти премногу за реакцијата, идеме на следна да видиме на кој да направиме, на кој да направиме. Најчудно
от се вова песна. Тош Music GP, Mix Master GP, брате. Значи знаеш дека програмира, знаеш дека едитира, знаеш дека прави губа и там не е любо и фотошоп и се тоа. Ама и Mix Master. Сега веќе можем да потврдам дека оваа глава, знае се. Значи знае се. Зика, фала ти премногу. Ей, толку коментари не заслужам, али да. Не препорачам на други да прават се. Не можеш да си најдобар у се, можеш да си добар у се или многу добар у се, ама не можеш најдобар у се, дурне се оштручиш да едно нешто. И не знам, малце периодов годинава сум на секаде што каже самиот Зика програмирање, ово, она, се и ова си знамачив, така да треба да чилам малце, пошто ментално не е толку добро за здравјето, толку работа и толку разгранување на сите страни. И затоа малце забушав последен период со јутуб, пошто многу работи ми се собра и никако не можев да постигнам. И не е само работа, туку и приватен живот, работи што се дешава. Не препорачувам да правите све. Правите нешто што ви исполнува, ама немојте све. Немојте да бидете како мене, мачно е. Ке се стабилизирам. И ако сака мерава прво да се стабилизира, топ. Али фала ти Зика за... ми значи коментарот. Фала ти премногу. Еј! Ама ехмакс фуе врато, тоа после не се заебава повеќе, немојте вие, нема ли лабо веќе со джиперот, не. Знам со старата кола. Е, теа новата! Не! Сава што казвам! Тази е транзицијата, брате, имаме. Дедја транзицијата. Јас, знате, немам капа, значи немам капа, али е, рачунете како да носам капа. Си ме имам капа. Ова е реално. Некој ќе каже едноставно, ама ова, брате. Ало, идејата. Стиди флоу, не знам како се вик ше се извинувам. Али ова е. Ова е толку јако, ало. Але спотов е парта. Реално му требаше една ваква песна, кај шо. Ке се заблагодарен само за се онака ке докаш. И ми се свик. Ма трета ваква песна ми е. 50 стои ова, али ете, сакав еднаш да се навратиме на тие стари времења каде што беше, речеме, птен јутуберска джиперска песна и... Ивеја, стигна! Ивеја, джипи тошо, почнем однака да се гасира малце, однака да прави некои такви работи, пошто много реално, он много се држаше до тоа, како да кажем, family friendly, до тоа, мислам, не во тип цуени, тук однака доста повлечен, доста по-тргнет, ама мило ми е вака што ете, почне на некој начин, заради тоа што реално заслужува, и може да се флекса, заради тоа што има нешто направено позади тебе, позади си. Не е песна на флекс, освен последните два стиха од втора строфа. Со колата, не е песна на флекс, не знам зашто, како така се... Флекс е со фанови, као, ама не е флекс тоа. Тебе, што може да го прави тоа и што може да се флекса, пошто реално, брат, какви проекти има направено и се тој и успеси. Да, ја би се флексал со проектите во тоа што ако трпно сум седел пред компјутер и сум работел, за тоа ќе се флексам. Дури за тоа порано бев скромен, али ќе си кажам, сум направил, сум работел, брат, не ми паднало ништо од небо. Али и тоа со умерено, толку од премногу флексање не бидува. Ретко кој може да изаш, со само 20 години колку. Јасно ми е дека еј, јо, what the fuck? Сега ме најжи, брат. Чил, брат. Фала ти, али чил. Чил, јо. Гиперлен да серверот. Окей, топ, фала ти премногу за прејаката реакција Зика и за преубавите коментари што ги даја. Имаш лайкчи од мене, иде сега газ, джипи ми ги украде патиките, го пријави во полиција. Од дракче. Ај, пошто сме малце кратки на време, може да скипнем? Исти патики, ами, ало, джипи ми ги украде патиките, бура, сега се вакам да ги взем. Уге! Еј, исти. Брат, што е реакција за патиките, колку имаш? Аман бе, брат. Патики се. Добар, значи гледаме. Станувај у 5:15. Топ време за станување. Прав, беше као, ме мрзеше да го сменам саатот кога го снимавме ова, викам, ајде ме нека седијете у 8 журка да сум спел преку ден, така да гас. Така част, затоа, буквално, значи, од секоја, од песна до песна све, што ги вади нови све, некако по-добри вокални способности има, така да, браво, Чипи. Искрено, битов ми се свиѓа доста. И Дракче, фала ти премногу за твојата реакција. Е, дечки, пошто имаме вака пауза у реакција од дома, пошто Благица ја снима реакцијата сега, ја ќе реагирам додека она реагира уживо, бе, брат. Значи има 84.000 за еден ден. Значи гасење. Зашто се ја пуштила? Каде си? Се шалам, се. Не, каде си? Чекај, стој. Прва реакција. Фактички завршува, каде си? Почиња, нема боле. Да. Требаше у април да излезе, нема боле, му излезе у јули. И па новите. Чекай, има, тука, нови има.
И Саразна нема боја од нас. Добро се отпреваше. На крај мислите дека ќе заврши со она. Ема нема боја од нас. Е, од нас. Ја мислев ќе биде од нас. Ја мислев така ќе заврши. Ја очекувам. Да беше твоја па ја ќе завршиш. Много е добра. Спотот е на ниво, шо очекувам дека ќе биде, пошто ти рече, значи гледав што се дешаваше на Инстаграм. А луѓето што дојдоа, ја леле многу ќе беше јако да бев. Фала ви, да, требаше и Благица да бидам, ма не дое така да. Не ми втука за. Ај следен спот ваља ќе дое. Чиф. Па мој. Чекај, ало, хело. Мој, мој спот. Да. Да дое Благица позадина на следен спот. Позадина ли? Земе ти се лета, дрон. Леле, овој купи дрон се и му се лета дрон, да, ајде се здрави, ја си го користиш? Да, о, тој што сад што ти го викав, ти да го земеш. Тој има вик. Сварно го зема? Добар е? Ново е, добар. Ново е. Да. Леле, ај него што... Пошто гледам се чепкаш, викам што се чепкаш, што ја са како изгледа. А знаеш што? Него што? Па вако се... Не, се љупам! Се љупам! Жими еден Господ, се љупам, види. Добро. Еј, Даре, ајде, ја сум иначе... Другари, нема да верувате што се деси. Гомно се обеси. Не тој, не тој. Не. Добро, ми се свија почетоков како... Само те молам поп филтер на микрофонот, сај брат, пошто... Пошто вака ако збориш брат, може да биде проблем. Затоа имам вакво, зашто брат... GP, најболји јутубер у Македонију, Данска удара 250.000 сабскрајбери. Ау, кој акцент беш? Кумановс? Не, да не сгрешам. Извини ако сгрешив, ама ова е така, некој ми се допаѓа. 250.000 сабскрајбери. Тоа е на 25% од милион сабскрајбери, што е уствари доста ново. Како прво, свака му част на njega, тој што он го е направија е буквално за сваку пофалбу. Тако да, GP, ако реагираш на овој моје видео моментално, значи пиши у коментар комотно, имам две опција за тебе. У част на твој 250.000 сабскрајбера може да ти го слушам песму или 10 сата, или да кажу GP 100.000 пута. Тако да, едно од тија две ќе биде. Али, да не дужимо не много, мачи, ајде да видимо што е направи овој батица у част на негови 250.000 сабскрајбери. Тако да... Иначе, затој сам и ја дотеран, затој што GP батица има 250.000 сабскрајбери. Церемонија? Та-та-та! Сече и друга. Ми се допива, ми се допаѓа типов. Еве ти лайкушот сега само за тоа, брат. А ова е некој нови тубер? 5 months, да, да, окей, окей, ја, ова е ново. Долу ми е мило што го отворив. Значи носи го македонску сцену на грб. Нормално, пред да почнемо да га гледамо видео, што правим? Што правимо? Subscribe. Ставимо лайк, другари, ставимо лайк. И тек онда град. The guys. Одлично, одлично, супер. Значи гледате овде дека другач си носи дигитално саче исто како мене. Овој човек студира си на финки. Значи програмер е, разбира све што како треба се прави, саче треба да имаш, што ќе ти мери на тебе heart rate, колку кораци имаш направено, како спиеш, све тој супер. Значи фул, фул газ. Да си ми жив и здрав, брат. Да си ми жив и здрав. Фала многу. Поздрав. Чао. Добро. Малце Скопје. А овој како коментатор на фудбал, рече ми се. Јако. Некој пати чики, некоја бурна ноќ га е чекала, Славија е сигурно 250... Че? Apple Watch носи. Брат. Ти јебуш. Брат. Абе, брат. Ово е некој истин информатичар. Ама, брат. Но, брат. И сега кога да реагирам на ова, шо сега? Ајде, газ. Видете, ја никад не сам бија некој масивен фан на дигитални сатови, како пример тие. Бра, опа, чекај, па гаке сум пошел многу топло, бра. Бра, бра. Ей, ова е доја ти, бец. Живи се, бра. Ау. Ово има смисъл за хумор. Скупи. Никад не сам бија фан на сатови, како пример тие, шо су... Скупи. Никад не сам бил фан, него сам се кае увек обични сатови, што стоја, као класични, стоите убаво на руку. Сат служи за да гледаш колко е сат. Не повише ствари. Све повише што се додава на сат, не е убаво. Не е убаво. Така да, ајде да видимо што има дали. Тоа, сам си се наслива, знае дека е добар. Станувај у 5.15 на пладне. Бата, ово е, не ли е малце касно, брат? Јас да, јас сам јутубер и ти си јутубер, али...
Могуће ово да је малце касно, но немам појма, станува је у 5.15. Тогаш се снимаш и ме мрзаш, его ме јам... Славење. Добар почетак на песму, али добро нешто и што другар нема снуз на аларм. Свака част, тоа е нешто што се практикува, тоа е... Нема и во реален живот снуз... Дали еднаш у 500 пати јам стиснато снуз, така да много редко. Секат на стоп и си стан. Ууу, гледа се дека е било бурн роќ, он гледа веќе двојица, гледа се себе, ама не се ни гледа себе. Ууу, браво брат, че ово се свиѓа, али много, много да вреди. Брат, он на звучници има пуштано му пук на врат, а ја са ефекто. У ствари, реално много да вреди. Мало да стеди бло. Никој тука не е главен, сите сме заедно. Браво, тоа ја многу поштувам. Свака част. Не знаев, GP имаше го овој жуто автиче. Имаше га, мислу. Не знам како се тоа рачуна, но мислу дека на неговито жуто автиче, да. Али сега ќе видите GP верувам дека ќе ги има и новото авто у видео, така да гледате. Било стварно чудно да го нема. Значи, опа, поп, сега че нешто бегамо воланче, бегамо воланче, бегамо. Оп, оп, оп. Опа! Приметисте ли го тај транзиција? Приметисте ли како... Ситно, ситно беше тој. Неприметно, скроз неприметно. Ајде се вратимо назад да го погледнемо јашен пут. Правите го ситуација, па. Срчај го, ало да. Волан? Тој. Браво, браво. Суптилно, суптилно, ама кажуе много. Одлично. Браво, браво, браво. Хвала. Ого, видесте ли тој како кока-колички кој се одарал? Во е како Кристијано Роналдо, нешто што он ги тргна тија кока-колица стави воду, дати га на боду. Ох, јас сум много голем дебил. Брат, не е нормален ово. Не е нормален. Океј, Кристијано Роналдо тргна две Кока-Коле и као самата фирма изгуби околу 4 милиарди во акција. И сега, пошто Кока-Кола сваќа дека Кристијано Роналдо нема да ги дигне нима нешто много високо, они га вика батата GP, бата GP упада, две Кока-Коле судар, лагано спонзорство, лагано спонзорство. Предпоставлям, немам појма, дали би могало Кока-Кола да ми спомене, Кока-Кола е доста бесен спонзор, така да... Ајде да видимо, ајде да видимо. Стоп, овој су шотови, овој су шотови, брат, 100%, 100% GP, свака час, брат, овој е за поштовање. Браво, браво. Што, мајка ми, татко ми, баба ми, дедо ми. Што сака да кажа, човек? Мајка ти, татко ти, баба ти, дедо. Па сите дека не знаат. Надам се дека не е тој што ја га мислу у глава. Не. Што јас сум тежак селјак. Надам се дека не е тој. Не. Дозна. Ха-ха, ке не дозна, бабе, ти си до... Добар, добар, ја ќе кажеш нешто друго, али добар. Овој цвер. Боли човече. Овој цвер, брат. Опа, вика вози авто десна на волан, а лева низ прозор. Брат, тоа е бидејќи автомат. Менјач, како ќе менјаш брзине? Мисли да возиш автоматик, па не знам дали е тој превише паметно, немам појма. Автоматски паркира, другар, бе, лагано. Сејаче, црвено, као джипче, хибридче, на него му екстра, лагано, свајеши. Сензори само паркира. Ја много сакам да имам авто што само паркира, али сег за сег Peugeot 106. Ке биде. Брат! Ке биде. Дай Боже, најбрзо време да ти биде боле да имаш од мојата, брат, чим ми се ти кажам. Ау, ти си легенда, брат. Нема боле. Добар ритм, много добар ритм, мене ми се много свиѓа. Фала ти, фала. Видесте ли га тој? Видесте ли? Брат, Магионичен. Што си овде када ти? Од еден пут немаше Кока-Кола и од еден пут има Кока-Кола. Макионичар, макионичар. Брат, ово што некој јаки магије живи се, брат. Ево, ја не знам. Сваќам да брат, нема боле од тебе, нормално имаш 250.000 subscribe. King of YouTube Macedonia. Да, не знам да шо нам брати. Ооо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 о
Да ли ви га гледате тоа што ја га гледам? Ја мислам дека не ја гледате ви тоа ја што га гледам, че... тоа што не знам доколку ви пратите Теја Тејроич. Хајде, песма. Значи кад песма треба да заврши, значи она се спушта, оној постепено гледо, оној постепено се спушта песма зззз, за да после па запне. Знаеш, тоа ти е како оној отидеш на свадбу и као иде некоја јака песма бр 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 бр, свите играфи, као песма застане и одеднаш па го заврти. Ба. И он враќа па. Тоа е браво брат. Гледа се дека прати ги човек работа. Човек ги прати работа. Не можеш да имаш 250.000 сабскрајбери и да не знаеш како работа. Ово е ситен детаљ, ново значи. Браво. Е, Птене, од реакција на Птен ми се допаѓа до сега тога. Фала ви преново ми значи, гледам, мислам дека се искрени сите, така што ми значи многу, фала ви. А, е, го кога колица као спонсорче, брати. Ја, бе, брат, гледам ги овие работе. Гледам ги овие работе, сваќам. Слеш, јасно ми е. Биг Брейн. Грешка. Биг Брейн, Биг Брейн. И све било сон. Јес. Од мене, за крај на овој песму, свака част, GP, честито, брате, на 250.000 сабскрајбери. Или, брате, ке ти го слушам песму, пошто е реално добра, може да го слушам 10 сата, ке го слушам 10 сата, или на лайв, или оно ке се снимам кој да го слушам, немам пајма колко ке ги скомбинирам пауза за ВЦ. Дали се ја сам глава у некој предизвици кој не знам дали ке ги испуну? Немој брат, не се мач, небитно, тамо, тотално. Не ти треба, не ти треба, топ си вака, не ти треба тоа, жити се, не се мачи, така, ја ге се осетјам виновен, немој. Ке га направимо? Голем поздрав до GP, честито на 250к и тоа е тој брачо. Од мене поздрав. Еј, Дзверчек. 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 Дечки, идете најсериозно од срце, сабскрајб на Савевски. Браво, браво, Дзверчек. Ново ме изнасмеа, ново ми се допадна, искрено зборуваше, така што... Сварно, мавнете му едно сабскрајбче. Еј, дај да го вратам ова, побава светли... Е, така, побава светли, нема шива, кака год имам видео, така да, дечки, фала ви премногу што ги гледавте. Осно што ја гледавте, мојата реакција на вашите реакции, се надам дека ви се допадна, се надам дека ви се допадна и песната, доколку ви се допадна, све лайк, доколку не дизда, ке не дошто повеќе да кажам. Линк во дескрипција, песната у ствари сега ќе искочи на крај како прозорче можете. Така да гледате, гледайте, нека пуца, нека цепи, нека експлодира, следно видео behind the scenes, имам, како што е овој на експлод, мислам дека имам и најаки и најсмешни behind the scenes од било кој други, така што не го пропуштате тоа, бидејќи на вистина ке се исплати, дори ја ми премногу ќе ги кратам на интересните. Поздрав за сите вас, се не убаво, а ние се гледаме во behind the scenes. Чао, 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 чао.